Почитувани, СДС не запира со злоупотреби. Институциите, каде се власт на локално ниво, им служат како партиски штабови. Ова се фотографии и видеа од пред неколку дена, кои сега, преку свиркач од незадоволен член на СДС, стигнаа до нас и од овие фотографии се гледа како СДС злоупотребува училиште за партиски активности. Јасно се гледа како училница е претворена во штаб и како училиштето е специјално отворено за СДС во доцните ноќни часови. Оваа злоупотреба не може да се случи без дозвола на директорот на училиштето и градоначалникот Костадин Костадинов. Ги прашуваме Филипче и Костадинов, дали е ова демократија? И дали за ова се борат? За државниот имот да биде партиски и во партиска функција. Ова е начин на работа на СДС со години. Овој начин на работа беше поразен низ цела Македонија, а ќе биде поразен дефинитивно и во Струмица.